Во пресрет на големиот муслимански празник Рамазан, месецот на постот, во соработка со хуманитарната организација Хилал, битолското муфтиство додели пакети со прехранбени продукти на граѓаните од најранливите категории на кои што им е потребна помош. Ова активност денеска се реализира тука во Битола, хуманитарно со доделување на пакети за семејствата кои нормално се позагрозени, но исто така и на други организации кои, иако не се од исламска вероисповест, во тие организации има членови кои припаѓат на исламската вера. Донаторската акција се спроведе вчера. За хуманитарната организација Хилалова не е прва ваква акција. Со нивна помош во земјава се спроведени голем број на хуманитарни настани за социјално најранливите категории. Ние им го ставиме ова на муфтиството од Битола да прават, значи, делба таму кај што имат повеќе потреба, значи, да бидат поделени. Со тоа што досега се докажани со голема транспарентност, се имат, значи, загрижено за тие семејства што стварно имале потреба тука во Битола. Ние действуваме, значи, низ целиот овој месец, низ целата територија на Република Македонија. Значи, денеска тука ни беше редо да се позиционираме, така што до крајот на овој месец имаме уште активности. Соработката на Битолското муфтиство и Сдруженијата во Битола продолжува и понатаму. Оваа година донација имаше и за Сдруженијето на слепи лица од Битола. Сакам прво да ги поздравам граѓаните со вероисламска исповест, да им го честитам празникот Рамазан Байрам што наидува, и ние ќе направиме едно дружење на третиот ден на Байрамот во Сдруженијето со нашите пријатели од вероисламска исповест, така да ние си ги почитуваме, ако сме во различна религија, ама јас ги ценам делата, не ја ценам разликата. Според муслиманската религија, постот за време на Рамазан е задолжителен за сите муслимански верници со цел нивно физичко и душевно прочистување. По 30-дневниот рамазански пост следува 3-дневен рамазански байрам, кој што се смета за еден од најголемите празници во исламот.